Мудар патлиџан произведен под фолија за разни специјалитети, достапен за граѓаните на тезгата на Ѓорги Витанов од Струмичко. Го засадил во декември минатата година за денеска овој период од годината да може да бере и да продава. Вели, работа бара многу, за да може да се живее средно. Работат заеднички со неговата сопруга, произведуваат и продаваат. Модар патлиџан е оранжеријски, порано е саден, трапезен, нели, не е за ајвар за есента, па веќе пет пазара, може и повеќе, пред месец и пол. Ама рано е саден вај. Уште од зимата, уште од декември сада семето. Вај е на топли леј, под фолија оранжеријски, заштитена е под најлон. И добро се троши, цената е спрема парчето, 20 парче, 30, 40, на кило дава на големо. Вај е на шпалир, врзан е, на шпалир е направен. Носе, носе работа, доста работа носе. Егзистенција треба многу да работиш за средно да имаш. Малку па средно. Освен модар патлиџан под фолија, произведува и на отворено, но како што посочува, тој сега е во фаза на цвет, а ќе се продава кон средината на месец август во период на ајвар и пинџури. Таа е сега во фаза на цвет за есента за ајвар и од него има 2 декара засадено. Тај ќе е, може средината на август, крајот на август ќе стартуваме и па до слама. Прават пинџуре, печат, полнат. Имат, граѓаните имат многу специјалитети. Да, доста е баран, сега тај период, да, бара се. Есенски, уште повеќе, се троши на големи количини, за ајвари, за пинџури, за тие работи. Витанов вели дека станува збор за две сорти на модар патлиџан, но и двете се доста барани од страна на граѓаните. Разни специјалитети се прават сега, а есента се прави ајвар и тогаш модриот патлиџан е многу побаран. Вај е добар, вај е друга сорта, за есента е друга. Али тај се саде порано и под фолија, заврзува под фолија. Додека тај што е на отворено не заврзува под фолија. Работници сме и ние двајцата. Едното дете не ни е тук за Германија, така. Модриот патлиџан е едногодишно растение кое расте од 40 до 150 сантиметри во височина со големи листови кои се долги од 10 до 20 сантиметри и широки од 5 до 10 сантиметри. Има големи придобивки од неговата консумација.